Живеам, значи, 34 години веќе тука, во центар Жупа, па 2013 година се вработив тука во гимназијата. И од тој ден до сега сум, значи, постојано, скоро можам да кажам дека тука, освен еден период заминав за Турција за постдипломски студии, иначе магистрирав минатата година на образовен менаџмент. Јас уште од средно образование секој пат разговарав со моите другари и другарки, ние да се вратиме во Жупа и да направиме нешто за Жупа. Да го смениме, Жупа да ја смениме, односно менталитетот, начинот на живеење, да го подобриме. А верувам дека ние сме тие младите што ќе можеме нешто да смениме. Идејата за центаров започна, значи, во 2021 почетокот, кога ние завршивме со анкетите на UN Women. Видовме дека жените, ние сите сакаме да имаме некое место кај што ќе се социјализираме, реков. Поактивни што беа жените во тој период во таа иницијатива, си покренавме, значи, петиција или иницијатива, барање до градоначалникот за простор за кој што ќе биде наменет само за жени во центар Жупа. Значи, 2021-та, некаде септември месец, добивме клуч. А сега, како што го добивме клучот, па уште повеќе сме мотивирани, повеќе одговорност чувствуваме, зашто навистина треба тоа да докажеме дека ние сакаме и ќе успееме во тоа што сме го замислиле. Ме исполнува и да видам дека и жените кои не излегуваат никаде, доаѓаат тука, па работат нешто, ги користат своите потенцијали, бидејќи имаме многу вешти жени што работат рачни изработки, што можеби не денес секој ги работи. И тие коштаат многу, ако не во Македонија, барем надвор во светскиот пазар коштаат многу. Жените што во големите градови немаат време да седнат и тоа да го работат дома, а нашите жени имаат време за тоа да работат, а и со ќејф го работаат тоа. Значи, економското јакнење навистина е нешто што активизмот може да го прошириме. И поддршката, и мотивацијата, и довербата се битни елементи за кои можеби што ќе ни придонесат да напредуваме и да ги искористиме нашите потенцијали во било која област.